Добро вечер, го следите најновото издание на Дневникот на Телевизија Плюс. Јас сум Ивана Лексовска, а ова се настаните на денот. Куманово го празнува денот на народното востание. Регистрирани два случаи позитивни на COVID-19. Се одржа велосипедската трка Трофеј 11 октомври. Со полагање на цвеќе од бројни делегации, денеска на спомен Костурница беше одбележан 11 октомври, денот на народното востание. Во своето обраќање пред присутните, градоначалникот Максим Димитриевски со пораки за зачувување на историјата на македонскиот народ. Македонија денеска го празнува 11 октомври, денот на народното востание, 80 години од почетокот на народно-ослободителната војна и за окружувањето на раѓањето на македонската држава. На 12 октомври 1941 година од Менкова колиба тргнал карадачкиот партизански одред во борба против фашизмот, а истиот ден во областа Студена вода бил формиран и Кумановскиот козјачки одред. При првите судири со фашистите, овие партизански одреди биле разбиени. Токму на местото каде што лежат костките на близу 500 борци и 8 народни херои од Куманово на спомен Костурница, денеска на свеченото одбележување на празникот, градоначалникот Максим Димитриевски испрати неколку пораки за зачувување на историјата на македонскиот народ. Денес, од кога било порано, е важно да ги знаеме нашите корени, нашите битки, нашата историја, затоа што таа историја е корен на нашиот идентитет, рече во своето обраќање пред присутните Димитриевски. Народот е тој што носи идентитет и никој, ама баш никој, не смее да се игра со тоа прашање. Ако некој сака да избрише дека сме се бореле против бугарскиот фашистички окупатор, тој тогаш историјата или не ја смета за своја, или има некаков друг проблем. Да не бидам погрешно сватен, јас немам против ниту еден народ или нација, најмалку негативни чувства, но имам проблем кога некој се обидува да не представи како дел од друга нација и друга историја. Е тогаш секој од нас има право да реагира. И бидете сигурни, ваков случај како нашиот македонски нема никаде во светот. Никаде на друго место не се негира постоењето на еден народ, каде има обиди за менување на историјата и за бришење на делови што на некого не му одговараат. Јас имам проблем со бришењето на зборот бугарски од спомен плочите, бидејќи моето семејство, нашите семејства се бореле против тој окупатор. Јас имам проблем бидејќи никој, ама баш никој од Бугарија досега не се извинил за злоделата што ги направиле во Македонија за времето на Втората светска војна. И тоа по примерот на Германија и нивните канцелари Бранд и Меркел. Туку се обидуваат да ги избришат од историјата. Епа тоа не може да се случи. Не смееме да дозволиме тоа да се случи. Се боревме за демократија и за неа мора да се бориме и понатаму, бидејќи тоа им го должиме на нашите предци, дополни Димитриевски. А ние, како да ги разочараваме со нашите постапки, како да не знаеме по кој пат да тргнеме, како да сме изгубени помеѓу лукративните сделки и националните интереси. Ако како ги споите зборовите сделка и национален интерес, во едно резултатот ќе биде поразителен за сите нас. Затоа сега повеќе од било кога сме пред доказот по кој пат ќе избереме да чекориме. Оној каде иднината носи сигурност или оној каде иднината носи реприза од минатото. Со полагање на цвеќе на споменикот на паднатите борци, бројни делегации оддадоа почит на загинатите во НОВ, представници на кабинетот на председателот на државата, делегација од владата предводена од министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, представници на собранието АРМ, сојузот на борците, локалната самоуправа, политички партии, образовни институции, граѓански здружения.
Во Куманово се регистрирани само два нови случаи позитивни на COVID-19, објави во денешната статистика Министерството за здравство. На ниво на државата за 24 часа се евидентирани вкупно 111 нови случаи. Изминатото деноноќие се пријавени 15 починати лица. Бројот на активни случаи изнесува 6957. Мораме да креираме општина која ќе биде социјално одговорна и општина која ќе се грижи за сите свои граѓани подеднакво. Ние во нашата програма предвидуваме мерки за тоа како општината повторно да ја направиме социјално одговорна, рече на пресконференција Теодора Димитровска, кандидат за градоначалник на општина Куманово. Мораме да креираме општина која што ќе биде социјално одговорна и општина која што ќе се грижи за сите свои граѓани подеднакво. Затоа ние во нашата програма конкретно предвидуваме мерки за тоа како општината повторно да ја направиме социјално одговорна. Затоа предвидуваме поставување на пристапни рампи на сите јавни институции и објекти, се со цел луѓето со физичките недостатоци, односно физичката попреченост, да можат слободно да пристапат до сите јавни објекти и да си ги исполнат своите права, но и своите обврски. Исто така предвидуваме наместо отварање на градинки, општината да платја закуп во некои простории со што децата привремено ќе можат да одат во градинка, се додека не се обезбедат финансиски средства за да се изградат градинки во местата каде што највеќе е потребно. Исто така предвидуваме и градење на уште еден старачки дом со јавно-приватно партнерство. Како многу значено кое што го предвидуваме во нашата програма е грижа за жртвите од семејно насилство. Така да предвидуваме општината во своите годишни програми кои што ги донесува како посебна ставка да ги става жртвите на семејно насилство, се со цел и овие луѓе да можат да си ги остварат своите права, а со тоа и предвидуваме отварање на една one-stop shop институција која што ќе соработува со полицијата, со центрите за јавно здравје и центрите за социјална заштита, се со цел жртвите на семејно насилство да можат да се обратат само до една институција. Оливер Илиевски, кандидатот на СДСМ за градоначалник на општина Куманово, оствари средба со граѓаните од населбата Тоде Ментол заедно со подпредседателот на СДСМ Оливер Спасовски, при што истакна дека граѓаните од оваа населба конечно ќе добијат детска градинка, а ќе има решение и за училиштето Сами Фрашери. Илиевски ги истакна и проектите за оваа населба, како што се водоводната мрежа, изградба на 1 километар мини шеталиште покрај поток Серава, изградба на мини парк со две детски качиња и мултифункционално игралиште. Илиевски заедно со Спасовски оствари средба и со жителите на Агино село, при што истакна дека веќе нема да се зборува за срамни проблеми како канализација и водовод, тампонирање и асфалтирање на патишта. Предвидуваме уредување на училишен двор и адаптација на игралиште во мултифункционално, како изготвување на проект за канализација со причистителна станица, истакна Илиевски. Тој ги посети и жителите на селото Орашац и им вети дека преку Програмата за рурален развој на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, во наредниот период ќе бидат изградени пристапни патишта, асфалтирани, ќе биде опремено училиштето и ќе се изгради игралиште, а сите проекти ќе се реализираат во соработка со централната власт, истакна Илиевски. Ќе продолжи подобрувањето на условите во Домот за стари лица Зафир Сајто, а ќе ги прошириме и капацитетите, вети кандидатот за градоначалник од Граѓанската иницијатива за наше Куманово, Максим Димитриевски. Најави доградба на капацитетите на Домот на пензионери. Сакам да најавам во рамки на следните 4 години дека ќе вложиме и инвестираме средства за проширување на овој капацитет и овој дом за стари лица, кој што е еден од најдобрите во државата. Во минатото се инвестирани сериозни средства, изградена е нова кујна, нови трапезари и реконструкција на постоечките соби, а дополнително и отварање на уште еден ваков капацитет на локација Проевци. Во моментов исто така разговараме и со Сдруженијето на пензионери во Куманово, каде што со заеднички сили во следниот период сакаме да направиме доградба на постоечкиот капацитет на Домот на пензионери во Куманово за трајно сместување на пензионери и со тоа ќе ги овозможиме на најстарите генерации по соодветно сместување. Кандидатот за советник од Граѓанската иницијатива за наше Куманово, Александра Марковска, најави проекти за локалниот економски развој.
Со изградба на нови индустријски зони и обезбедување на поволни услови за инвестиција на поголеми индустријски капацитети, ќе создадеме можност за отварање на нови работни места за млади и стручни кадри, јак неки го домашното стопанство. Ќе вложуваме во изградба на инфраструктура, во индустријска зона Новини и Речица, преку воспоставување на систем од зона за зона, односно финансиските средства кои што ќе се соберат од продажба на земјиште и уплатени комунали, ќе се пренасочат во изградба на инфраструктура во зоната. Како дел од проектите за локален економски развој, предвидено е креирање на стимулативни политики и програми за потикнување на локалниот економски развој со акцент за стартап бизнеси, иновативност и социјално предприемништво, користејќи човечки, материјални и финансиски ресурси. Населбата Иго Тричковиќ, попозната како Пуковско, се уште е во кал. Училиштето не е оградено, а се наоѓа во близина на фреквентна улица. Нема фекална канализација, но тоа ќе го промениме. Вети носителката на листата на ВМРО-ДПМНЕ, Елена Доцевска-Божиновска, која заедно со Владко Ѓорчев одржа средби со граѓаните на оваа населба. Децата на нашите сограѓани овде идат во ово училиште кое што е неоградено, на фреквентна улица, кое што е опасно секојдневно за учениците, но и стрес за учителите. Одат во училиште кое што е со несоодветна фасада, со стари прозорци и се уште се греат на ќумбиња. Немаат услови за часови по физичко воспитување, од причина што нема ни сала, ниту пак спортско игралиште во близина на дворот или во самиот двор. Затоа имаме намера после изборите сериозно да се посветиме на оваа населба. Пред се, уредување на училишниот двор, целосно завршување на фекалната канализација, обновата на водоводната мрежа, но и изградба на спортски игралишта, на детски катчиња, зазеленување на одделни делови во населбата и уредување на мини паркови, но секако и асфалтирање на улиците и ставање на бекатонски плочки. Овие локални избори се важни и за Куманово, и за цела Македонија. У Куманово се важни затоа што има огромни комунални проблеми, затоа што нема населба во која што нема кал, нема населба во која што не недостасува асфалт, каде што не требаат проекти, каде што не треба да се обновуваат школи, каде што нема потреба од игралишта. Истовремено, овие избори ни се важни затоа што треба да ги сопреме понижувањето на Македонија, затоа што треба да ја сопреме оваа галопирачка инфлација, оваа пљачка и грабеш на Македонија. Со засадување 7 садници и ветување дека ќе се посветат на целосно реставрирање на спомениците од НОП, носителката на советничката листа од ВМРО-ДПМНЕ, Елена Доцевска-Божиновска, и со неколку активности го одбележа значајниот историски ден. Ќе се посветиме на целосно реставрирање и одржување на спомениците од НОП, пораша на денешната пресконференција од Менкова Колиба, носителката на советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ во Куманово, Елена Доцевска-Божиновска. Таа, заедно со подпредседателот Владо Мисајловски, пратеникот Бране Петрушевски и други активисти, символично засадија 7 садници во спомен на 11. октомври, денот на народното востание, и во најава на, како што рече, создавање на нова иднина. На одбележувањето на еден ваков голем празник, силно врежан во историјата на македонскиот народ, од некои луѓе кои денеска најлицемерно се поклонуваат на спомениците и положуваат цвеќе, треба жестоко и силно да се реагира. Меѓутоа, нашите предци, вградени во слободата која што ја живееме денеска, и коските нивни оставени токму за слободата која што ја живееме секојдневно, не заслужуваат ниту препокување, ниту расправи. Заслужуваат едно искрено одбележување и вистинско одбележување, меѓутоа заслужуваат исто така и учење и пренесување на вистински историски факти, а не нивно облажување или менување или заборавање. Подпредседателот на ВМРО-ДПМНЕ Мисајловски, честитајќи го големиот празник, рече дека со промена на локалната самоуправа ќе се уредат и сите значајни историски локалитети кои сега се запуштени. Странски инвестиции нема, затоа мора да ги помогнеме домашните компании. Истакна посредбата со економските субјекти во Куманово подпредседателот на ВМРО-ДПМНЕ Владо Мисајловски. Ги поканувам сите граѓани тука во Куманово да погледнат програмата. Бидејќи не е само
инфраструктура. Се работи за проекти каде што освен во инфраструктурата и за културни настани има многу проекти, има и за инвестиции, има и за нови индустријски зони, но има како да се помогне на сите домашни компании. Затоа исто така ќе продолжиме со нашата агенда денеска да се сретнеме со повеќе економски субјекти, да разговараме за нивните проблеми, она што им е потребно, се разбира и да прикажеме програмата на Тони Михајловски, кој е човек што навистина сака да помогне на сите домашни фирми. Ние знаеме дека странски инвестиции нема во Македонија или тоа е многу малку за овој македонски народ, но затоа мора да ги помагаме и домашните компании. Согласно програмата за одбележување на 11. октомври, денот на народното востание и ден на борецот, денеска напладне се одржа традиционалната велосипедска трка Трофеј 11. октомври. Трката е во организација на Општинскиот сојуз на спортови и велосипедскиот клуб Вело М Куманово, а со поддршка од Општина Куманово. На трката учествуваат деца, велосипедисти и повозрасни спортисти кои што возеа кружно на релација Октомвриска револуција и Трета македонска ударна бригада. Предходно на велосипедска трка учествува и ученици од 6 до 9 одделение, како и средношколци во организација на Сојузот на училишен спорт од Куманово. Времето денеска во Куманово беше облачно со дожд. Максималната температура се искачи до 14 степени, а минималната беше 7 степени Целзиусови. И за утре метеоролозите најавуваат облачно време со врнежи од дожд. Дневната температура ќе достигне 10 степени, а утринската ќе биде до 5 степени. Ви благодарам што не следевте. Останете со програмата на ТВ Плюс. Вечерва по 22:30 ќе можете да го проследите премиерното издание на Тумба Фест. Довидување.